Da? Da, da. Повелете? Повелете. Ау, колко голем. Много голем. Ребел. Дебел. Дебел. Що е ова? Това ти е апарат. What's that? Мириса на пролет. Тука. Сбор твой душа, миле. Целиня. Цвет. Опацо. Що го теже всеко тени. То пиро тво. Що пиеш? Що пиеш? Ле-ле-ле-ле, кавелче. Але види го, канал не е видео. И е о момента. Баш кад лесен кокер. Мириса на ново. Не, не ми се веру. Смело со ню. Purple rain. Purple rain. И ги дефите овие со бичите, со најасе песпе. Обичните. Обичните. Обично дека види, тоа е специално направено. Так. Шо ме тука. Батерија. Кабли. И другите леки. Walk with me. И другите леки. Овие се по-вод пакувани. За едно толку и за другото. За другото. Овие се по-волено. Тегли. Тегли. Леку кај леки се. Кај леки. Што си купио? Јао, брале. What have you done, mate? Mate. Oh-oh. Се расипа. Сликни ме. Че се навести. Чека малце. Сакаш како мислам на пролет? Што мислиш? Не можам да те сликнам, на жалост. Мора да почекаме. Ла. Ла, каква слика сум ти набрал? Добро, доста снимам. Та-дам!